Добар ден ученици, добро дојдовте во нашата е-училница на часот по математика. Се што треба да подготвите за овој час е учебникот по математика број 3, молив, гума и дрвени боички. Подгответе се за часот. Отворете во учебникот по математика на страна број 15. Внимавајте! Делење на еднакви делови. Ова чоколадо има 24 мали коцки. Нацртај како би го поделил чоколадото за да добиеш еднакви делови. Користи различни бои за да ги прикажеш деловите. Ајде да ја решиме првата задача. Од оваа чоколада се бара да направиме два еднакви дела. Колку коцки имаше чоколадата? 24. Па 24 ќе поделиме со 2, бидејќи ни се бара 2 еднакви дела. 24 поделено со 2 е еднакво на 12. Ајде земете боичка да обоиме 12 коцки од оваа чоколада. Ајде сега земете друга боичка да ги обоиме и останатите 12 коцки. Еве како ја поделивме оваа чоколада на два еднакви дела. Или една половина и уште една половина. Одиме со втората задача. По втората задача се бара од оваа чоколада да направиме три еднакви дела. Чоколадата имаше 24 коцки, па сега 24 ќе поделиме со 3, бидејќи ни се бара 3 еднакви дела. 24 поделено со 3 е еднакво на 8. Земете боичка да обоиме 8 коцки. Ајде сега земете друга боичка да обоиме уште 8 коцки. И уште една боичка да ги обоиме и останатите 8 коцки од чоколадата. Еве ги трите еднакви дела од чоколадата. Одиме понатаму. Ајде да ја решиме и третата задача. Сега се бара од оваа чоколада да направиме 4 еднакви дела. Чоколадата знаеме дека имаше 24 коцки, а сега 24 ќе поделиме со 4, бидејќи ни се бара 4 еднакви дела. 24 поделено со 4 е еднакво на 6. Ајде земете боичка да ги обоиме првите 6 коцки од оваа чоколада. Земете сега друга боичка да обоиме уште 6 коцки. Земете друга боичка, да обоиме уште 6. И земете уште една боичка, да ги обоиме останатите 6 коцки од оваа чоколада. Еве како ја поделивме оваа чоколада на 4 еднакви дела. Ученици, со ова ќе го завршиме часот по математика. Следува домашната работа. Во учебникот по математика број 3, на страна број 15, решете ги останатите 3 задачи и на страна број 16, решете ги задачите број 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Ви благодарам за вниманието, се гледаме следниот час. До видување!